Што очекувате да превземе владата за да го запре растот на цените? Пред се треба да се погрижи телото кое што е за заштита на конкуренција, да се избегне договорни цени, а владата да интервенира во основните продукти. Има сериозни мерки кои треба да се преземат и да се сузбие инфлацијата. Ништо не може да се преземе. Како ќе функционира? Никако. И сега не функционира никако. Па, мислам дека ништо не зависи од нашата влада, во овој случај и политиката што она ја води. Тоа е светски проблем. Не е ова проблем само на Македонија. Али се надевам дека владата ќе направи се што може, за да тоа се стабилизира, да не одат во нагорна линија. Тие обеќаваат дека ќе го намалат ДДВ-то, ама до кога, не знам. Тоа треба малце да има и притисок од народот, за да она едноставно забрза во постапките. Не знам ја тоа, не сум учен во политика, ама мислам дека секако може да се најде некоја солуција за тоа да не се качуваат цените драстично. Уште малку ќе биде 100 на литар. Внимание, зборуваат граѓаните!